водејќи се од принципите на рамноправност, еднаквост и солидарност, Општина Струмица води континуирана грижа за сите категории граѓани, а посебно за оние на кои им е потребна помош за да им обезбеди достоинствен живот. Дека е така потврдува и денешниот настан, на кој ги промовираме резултатите од проектот. Проектот се вика Специјалното патничко возило за сите ранливи групи граѓани во општина Струмица. Овој проект е еден од двата од социјалната сфера кои што ги имплементира општина Струмица, кои што се донација од владата на Република Бугарија во износ од 180.000 евра. Неговата цел е унапредување на социјалната мобилност на лицата од ранливите групи, посебно на децата со интелектуална попреченост од сите категории. Специјалното патничко возило ќе го реши проблемот со превоз на децата до институциите, каде што ги вршат нивните лични и општествени активности, како што се престој или следење на специјална или редовна настава, и тоа со специјална придружба на стручно лице согласно законските прописи, а определено од институциите каде што децата дневно престојуваат или следат настава. Возилото ќе се користи според утврдениот оперативен план, кој што е направен по претходна консултација и организирана средба со претставници на здруженија и родители на деца, односно со директните корисници на возилото. Со него ќе се врши организиран групен превоз за активности од јавен и општествен интерес на ранливите групи. Ја користам оваа можност јавно да им се заблагодарам на владата на Република Бугарија за донацијата со која реализираме два проекти од социјалната област, а вам, почитувани корисници на специјалното патничко возило, ви посакувам со здравје и успех да ги користите неговите услуги. Општина Струмица ќе продолжи да ги подобрува условите за живот на лицата со посебни потреби, ќе продолжи да создава живот без бариери, затоа што сите живееме во ист свет и имаме еднакви права.